Еден, два, еден, два, вршиме проба, еден, два, еден, два, вршиме проба. Еден, два, еден, два, вршиме проба, еден, два, еден, два, вршиме проба. Гледаш ли конкретни лица? Слики? Да. Во кое време? Минато? Сегашно? Идно? У сите! Има ли човекот сопствен код? Мислам, нишка, преку која се распознава неговиот живот. Гледаш само делови, мислам, фрагменти или пак гледаш еден цел живот? Живот! Цел! Се одмотува пред мене кад на кино. А читаш ли мисли? Да. На колкаво растојание? Какво растојание? Не те разбирам што питуваш. А мислите на странци, на туѓи јазици? Нема чужди јазици. Се едно. Ако некому му се предскаже некаква несреќа или смрт, може ли сето тоа да се спречи? Не. А за повеќе луѓе, мислам, за градови, држави? Не! Дали дарбата ти е дадена од други, повисоки сили? Да. Какви? Во оваа куќа баба Ванѓа живеела повеќе од 20 години. Овде секогаш бил врвулица од граѓани, селани, интелектуалци, уметници, кои што доаѓале од Европа и од Балканот кај видовитата. А оние пак што не можеле да дојдат, испраќале писма, разгледници, пораки. Секој со својата мака. Как, колку јас сум природена на тој свет сега. Кажи на кој свет, колку пати сум природена, што на мајка ми. Најпрвата мајка па Ромка, а после, после, после. Бугарија од 1945 година станала социјалистичка држава. Власта, предводена од Бугарската работничка партија, практикувала систем кој почивал на атеизам. Црквата била одделена од државата, оставена на милост и немилост на малкуте верници кои не се плашеле од пресиите на системот. Згора на се, Бугарската православна црква била поделена, а врвот и владиците во Синодот контролирани од државните служби. Но, освен кон верските заедници, комунистичката народна власт била немилосрдна и крајно репресивна и кон разните гледачи, бајачи, гатачи и билкари, кои ги сметале дури за поопасни од поповите и очите. Во такви околности, речиси во тајност, спротивно на државата, политиката и законите на социјалистичка Бугарија, Ванѓа, овде, во оваа соба, токму на ова место, ги примала луѓето кои доаѓале кај неа по одговори на прашањата кои што не можеле да одговорат ниту политиката, ниту законите, ниту државата. Иако се обиделе на различни начини да ја попречат во тоа што го прави, властите сепак не успеале да ја скршат. Затоа што, како што кажувала баба Ванѓа, не можам да се ослободам од товарот на човечките судбини, кои ни давале мир. И на крајот, сепак се досетиле како од сето тоа да направат бизнис, кој на државата ќе носи профит. Правилно да го разбираш, не тие да се стеглат, да им не пречат на жената да се достат. Можно ли да влеземе в пререкание, да се караме, като културни хора? Миналата година, нели, казах си преди, казах, че отчетох 102 000 лева. Значи, към 9000 и нещо бройки наши граждани, останалите са чужди граждани. 35, 45 некога, но не е останало под 25 човека за дена. Борис Иванов Ѓуров кој е? Борис Иванов Ѓуров. Христина Николова кој е? Елена Велева кој е? Елена Велева. Димитар Рајчев. Марија Христова која е? Марија. Симеонова, да. Марија Христова Симеонова. Марија Христова Симеонова, ето. Во една таква средина се нашла и Ванѓа, во малото градче Петрич, кое што се наоѓа во југозападна Бугарија, на границата со Југославија, односно Македонија, која одсекогаш била сметана за воена и политичка закана. Тоа се времињата кога преминувањето на оваа граница за бугарските државјани беше тешка и комплицирана работа. Имено Бугарите не поседуваа пасоши за патување во странство. Па патувањето надвор од државата мораа да го прават во специјални случаеви со специјални дозволи. Освен за граѓаните на Петрич, кои со специјални документи, така наречени пропусници, можеа да патуваат само до Струмица. Тој режим овозможи врските помеѓу Струмичани и Петричани не само да се одржат, туку и да се продлабочат. Мене мајка ме запознавала, правела си муабет за неа, нели, ама не бе ме видели, на свижене ме однесе како дете бех, на 14 години, повеќе сум немала. Прв пат ја видех там. После она дојде тука, во Ново Село. У нас дојде. Дома дека си бех, не тука. Зашто с мајка ми се прво брачеди. И тама многу запознаах веќе тука. После, кога излезеа тие, как се, препусници, да, препусници кои излезеа, јас веќе почнах да возам кај неа дома. Ќе возам, а многу беше там, не беше баш слободно да си влезеш, нели? Ќе се представиш как се викаш, они ќе ѝ пренесат сосем трето име. Знаат оти сме роднина, не требаше да кажеш од си рода. Ако си кажеш од си рода, нема да те пуштат. И на неа ѝ забранија да не доаѓа тука. Кој ѝ забрани? Бугарто. Зашо ѝ забрани? Ми страх ѝ било да не си останала тука во Македонија. А кој го е кажал тоа, она или го е кажал? Она го кажа. Јас, вика, многу сакам да дојдам во Македонија. Ама, вика, не смеам. Ме веревци, вика, се са по мене. Или с нив да дојде. А она сама никак не ја пуштија веќе да дојде. Нека влезат моите. Струмичане да не чекат. Е, нема Македонец од Струмица кој што бил кај баба Ванѓа, а не го започнал разговорот за неговата лична средба со неа со овие реченици. Кои се од Ново Село? Ајде нека влеват. Ќе ве пускаме, влевајте, вика ве Ванѓо. И ние ќе идеме, и ние прво ќе седнеме, имаше столче, таа беше така полуседната на еден кревет, исто покриен со каен на килим од волна, опашена со тај прегач каен од волна на разбој, елек волн, и забрадена со шамија и волнени чорапи. Седнена, дебела вака. Кога ја видов, се запрепастив. Па тие толку си личе сите, и баба Гона, и баба Магда, и баба Совка со баба Ванѓа. Кога ние им објаснивме како се таму по Ново Село нашите, изненада почна она да зборува за мене. А јас претходно ми рече чико Васо дека треба да ставам шеќерче под перниче и така три вечери да спијам, па на тоа перниче она да ми гледа. И не успеав ни шеќерот да ѝ го дадам. Почна да вика по мене: „Што сакаш, бе, ти? За тоа ли дојде? Да ти кажам дека треба што поскоро да ја мавнеш таа црната. Таму што ја имаш. Што ќе ти е она кога нема се земеш со неа? Тебе друга црна те чека. Те чека и ќе те однесе многу надалеку. Ма, вика, сме сиромашки, ти ќе бидеш средно богат човек. И нема, вика, да живееш во Македонија.“ Не викаше она Југославија. И јас си викам: „Па, бабо, па јас и не живеам во Македонија.“ Одговорих ѝ: „Живеам јас, викам, во Србија. За мене е тоа Македонија. Ти нема да живееш во Македонија. Ти ќе си многу надалеку.“ Јас во тоа време немав претстава дека ќе бидам во Швајцарија, во странство. И дека ќе имам толку. Ние беме сиромашка фамилија. Сосема е разбирлива и човечна нејзината приврзаност кон родниот град и нејзините сограѓани, кои ги напуштила во моментот после долги години на физичко и духовно талкање од една до друга болница, од еден до друг град, право во родното место. Токму таму таа ја пронашла целта на нејзиното долго патување. Ова е приемната соба на баба Ванѓа, соба во која што биле примани многу видни личности од целиот свет. Меѓу нив најприсутна била Људмила Живкова, ќерката на поранешниот бугарски претседател Тодор Живков. Ова е познатата бела соба, на која што баба Ванѓа била многу горда. Ова е спалната соба. Сѐ уште се чувствува духот на баба Ванѓа. Како да спие. Клемент Роберт Марија Пиес Станислав Сакско-Бурготски е еден од многуте кои после него кај Ванѓа ќе дојдат како кралеви и цареви, а ќе си заминат како просјаци. Или обратно, како што се случило 60-тина години подоцна, со еден сосема обичен, непознат млад човек, кој од љубопитност ќе отиде кај баба Ванѓа да му ја види судбината. Кирсијан Илјужимов. Бил млад и скромен човек, оддаден на службата во една мала руска корпорација. И покрај предскажувањата на баба Ванѓа дека во една година ќе стане два пати претседател, еднаш на една мала држава и втор пат на една голема светска организација и потоа ќе стане многу, многу богат човек, не му се верувало. Но тој верувал или не верувал, сепак предскажувањата од Баба Ванѓа се оствариле. Така што во 1993 година Кирсјан Илјумзимов ќе стане претседател на малата руска република Калмикија. А потоа ќе стане претседател на големата светска шаховска федерација ФИДЕ. Така што денес Кирсјан Илјумзимов е богат трговец и неговото богатство се мери со стотици и стотици милиони долари. Таа од Струмица заминала на 32-годишна возраст, но веќе како зрел и возрасен човек, Евангелија Сурчева, но и како Ванѓа. Имено, пред да се омажи и да замине од родниот и да дојде овде, во соседниот град Петрич, таа веќе била позната по нејзината необична способност. Па, со право можеме да кажеме дека ако легендата за Ванѓа се родила и се потврдила во Струмица, сепак утврдувањето на феноменот Ванѓа се случил токму овде, во југозападниот дел на Република Бугарија, на тромеѓето на југ со Грција и на запад со Македонија. Но ако дотука за родниот град на Ванѓа, Струмица, раскажуваме за многу настани кои го карактеризираат времето во кој таа се родила и живеела. А тоа време и тие настани несомнено влијаеле во нејзиното формирање и како човек и како медиум. Што знаеме за градот во кој таа по личен избор дошла да живее до крајот на својот живот? Градот Петрич е еден од многуте градови основан по течението на Струма, која после Вардар е најголемата река во Македонија. И како и другите градови во Македонија, и Петрич има свое бурно и динамично минато. И историја испреплетена со постојани подеми и падови. И тоа е историја која во многу нешта потсетува и е во взаемна врска со соседната Струмица. Една од тие струмичко-петрички врски секако била и Баба Ванѓа. Какви врски? На прв поглед тешки за разбирање, но тие врски, ако ги погледнеш од наш македонски агол, секогаш станувале јасни, едноставни и разбирливи. Но да почнеме од почеток. Градот Петрич во историјата за првпат се споменува под името Петра, за која што долго време се мислело дека се наоѓа покрај месноста Рупите, во остатоците од древниот град, за кој што само пред десетина години ќе се докаже дека во суштина тоа е горномакедонскиот град Хераклеја Синтика. Петрич имал свое и скромно и едноставно, но и бурно и трагично минато, во кое пресвртна точка ќе биде крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Градот, кој бил мало место, со убава чаршија и богати бавчи, освен вообичаените македонски поделби на патриаршисти Грци и екзархисти Бугари, немал никакви други особени проблеми. И се така до почетокот на 20-тиот век, кога тие поделби ќе станат толку големи, што петричаните патриаршисти Грци и петричаните екзархисти Бугари во 1913 година, за време на Втората Балканска војна, исто како и соседите Струмичани, не можејќи да изберат на чија страна да застанат, градот го запалиле и изгореле до темел. Екзархистите, кои биле побројни, заминале во соседниот град Кукуш и неговата околина, кој пак станал дел од грчката држава. И сето тоа во истото време, кога жителите на Кукуш и неговата околина, бегајќи од грчките војски, решиле привремено да заминат во Петрич. И така, денес мнозинството од жителите и на Петрич и на Струмица го сочинуваат така наречените бежанци од Кукуш и околните села. И така, Ванѓа дошла од еден во друг град, денес од една во друга држава, но во суштина кај истиот народ. Феноменот Ванѓа не можел повеќе да биде игнориран од бугарската држава. Па така, набрзо започнале два вида на иследување врз работата на петричкиот пророк. Првиот бил строго научен, односно се направиле обиди научно да се објасни тоа што реалсоцијалистичката, строго материјалистичка наука го отфрлила. А тоа е метафизичкото, односно духовното. Кои се мотивите на Ванѓа? А, кои се мотивите сега? Ако сте гледали някое малко детенце, иска то да играе роля. Иска да бъде център, средище на Вселената. Иска то да налага своята воля, всичко. Най-малкото детенце, да речем нашата внучка. Е, вижте какво. Твърде човешко е да желае човек да играе роля, да играе някаква роля, да има обществена стойност. И това е, според мен, основният двигател. Тя е загубила своето зрение. Тя е лишена от това, което имат другите хора. А освен това, трябва да кажа, че и този феномен е също съществен, тъй като гадателите поначало са били слепци. Слепият е лишен от своето телесно зрение, това пък той получава едно духовно прозрение. И второто иследување било во стилот на тогашните социјалистички вредности од областа на националната безбедност. Па за таа цел, тогашните бугарски власти во оваа куќа инсталирале уреди за постојано прислушување. А тоа значи дека над баба Ванѓа бил вршен 24-часовен полициски надзор. Од што се плашеле или што очекувале тогашните власти да чујат од баба Ванѓа, не се знае ни до ден денес. Ванга е била обект за изследване, а не научен сътрудник на института, както някои от нашите опоненти говорят и дори пишат. Например, Лилян Ганчев в книжката „Телепатията без маска“ си позволява на страница 4 да пише: „Сътрудничката на Центъра по сугестопедия, врачката Ванга“. Тя никога не е била сътрудничка на Центъра по сугестопедия, тоест на Института по сугестология. Така или иначе, тя беше обект и като такъв беше изследвана, макар и че ние не успяхме, това изследване да го проведем до край, не успяхме маса от нашите замисли да осъществим. Пак можахме да направим, то е при 6-7 хиляди лица, направихме анкетни проучвания за това доколко тя е познала миналото, настоящето и бъдещето тя. А кражби? Е, шо? Велам, можеш ли да видиш или да препознаеш крадец или убиец? Еми ја. Учен човек си ти, а питуваш што не е за питуване. Като некој акмак, да ме извиниш. Абе, знам го! Гледам го! Знам ги! Ја ги, ја! Ја ги! Апаже! Харами! Јан кесаџи! Кравници! Изнасилуваче! Убийци! И на жени, и на деца! Мајко! Господи Боже! Господи, зиди тука! Свето ври од такви! Боже, Боже! Ама шо ако ги кажам? Поголема пакост ќе биде. Има си милиција за таа работа. Судове, држава. Човеко ајванин, ако му кажеш кој му земал душта на негов близок, некој шо му е многу мил, он ќе се фати за саморасправа. Сам ќе земе да кантардисува правдина. Затова не им кажувам такви работи, за да не се испотепат помеѓу си. Та да биде белята ош поголема од таа шо ја бидела. Е, ми? мистериозно место Ванѓа доаѓала со својата фамилија многу години пред конечно да го напушти Петрич и да се насели тука. На ова, според се, важно, историско и судбоносно место. Овде, на Рупите, во оваа мала куќарка, баба Ванѓа пред крајот на својот живот ги примала луѓето кои што имале потреба од неа. Кога сакала да препорача лек, таа секогаш се потпирала на треви и растенија. Никогаш не бајала, никогаш не се служела со мимикрија, ниту пак со ритуални обреди. Била дрска, категорична, безмилосна, но и лута на јазикот кон секој оној што сакал да ја измами незе или било кој друг. Што е за тебе смртта? Постојат ли нешта што се повисоки од нашиот разум? Да. Од каде доаѓа тој разум? Е, оттам. Постоеле ли други цивилизации пред нас? Имало ги е. А тие што ќе дојдат од другите планети? Е, шо со нив? Тие ќе не убијат нас? Нас? Да. Да не убијат нас, това ли питуваш? Абе, зашо да не убијат? Абе, така ли бива таа работа? Не им се бој. Ништо нема да ви направат. Е, која мајка си убијала дете? Нема таква работа. Ми нимни чедо сме ние. Ќе дојдат да видат как сме, шо сме. Ја, като мајка кога оде при ќерка си, дадена невеста од друга куќа. И? А, така? На прашањето зошто токму незе и е дадена таа моќ, таа кратко одговорила: „За да им служам на луѓето.“ На крај, таа предскажала и се оствариле многу природни катастрофи, пропаѓање на држави, нации, лидери. Но сепак предскажала и сеопшт мир на планетата Земја. А него ќе го донесе осмиот. Владимир Владимирович Путин. Многу води ќе истечат низ реките на мајката Русија, а големиот народ ќе биде гладен и жеден. И многу лажни пророци ќе дојдат и ќе владеат без мир. Но мирот ќе го донесе оној што знае да владее без мир. Тој мир ќе го донесе осмиот. во долгата руска емпирија на војни и мир. Сепак, во историјата на Русија, првиот мир го донел кнезот Владимир. Владимир Станислав, и покрај блескавите понуди на мухамеданските и јудејските високи свештеници, Русите да ги прифатат нивните вери, тој, во времето на владењето на македонската династија на Византиската империја, предводена од Василиј Втори, се оженил со неговата сестра, македонската принцеза Ана. И во 988 година се покрстил и го прифатил христијанството. И така на Русите им го подарил првиот и најголемиот мир, спасението во мирот Божји. Од времето на владењето на првиот, равноапостолот кнез Владимир, со Русија владееле уште шестмина Владимири. Но и покрај напорите на племенитиот, кнезот Владимир Долгоруков и револуционерниот Владимир Илич Ленин, сепак мирот не завладеал меѓу Русите и во светот. Пророштвото на Евангелија Ванѓа Сурчева е дека него ќе го донесе осмиот Владимир, Владимирович Путин. Во Белиот дом ќе дојде црниот човек и тој ќе стане претседател на големата земја, а потоа неговиот народ ќе се замрази меѓу себе. Земјата ќе падне во голема, долга и тешка немаштија. И пак ќе се подели на две, на север и југ. Црниот човек ќе вети мир и сите ќе му поверуваат. Но тој ќе донесе нови и пострашни војни од тие што биле пред него. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Down with their use of force as well. Are you journalists? So, excuse me. Are you journalists? I think I'm getting. Passport, please. Just a minute. I think we're being. Just a minute. May I see your passport? А Трета светска војна? Ќе има ли Трета светска војна? Виж са! Абе, вас од какви книги се ве учили у тие Митинови училишта, бе? Глупости! Трета светска војна! Абе, как му ја правите сметката на времето вие, бе? Ко и кога е била Првата војна? Та сега та, шо вас ве занима да лагате за трета? Нема таква работа. Нема таква броене. Прва, втора, трета. Десета! Војната се е една, без почеток и крај. Абе, кој ви го вади акалот на вас, бе? Боже, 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 Боже. Абе, кој ве учи на такви работи? Па, училиштето, весниците, телевизијата. И? Ти веруваш ли на това шо пише по весниците и се предава на телевизија? А? Не знам, ама сепак во нешто треба да се верува. Па човекот мора да верува во нешто. А, такачка де! Гледаш ка знаеш? Ми верувајте, бе! Верувајте! Да веруваме. Во што да веруваме? А? Во Библијата. Верувајте само на Библијата и на Бога. На ништо и на никој друг. Всичко што треба да се знае е напишано там. Толкувајте и правејте така как што е напишано у Светото писмо. Там. Ништо друго. Ај сега врви си. У Уморих се веќе, Гајаре. Сакам да подлегнам малкичко. Умри, мајко. Боже, Боже. Аман, аман. На иницијатива на Ванѓа, таа подоцна се преселила во месноста наречена Рупите, кои се предворје на влезот од древномакедонскиот град Хераклеја Синтика, за чие што постоење и тајни таа зборувала многу години пред да го откријат и лицитираат археолозите. Таму, на Рупите, таа ќе изгради храм, кој што отстапува од православните канони и проектиран е во облик на трибродна пирамида. Дури и живописот со кој е исцртан храмот во многу нешта асоцира на релјефите од древните фараонски храмови. Таа сакала времето да го минува овде, восхитувајќи се на природата која што не можела да ја види. Но ја чувствувала повеќе од било кој друг. Се вели дека била во постојана врска со природата и со светот кој што ја опкружува. Кога идеме на погребението, дојде претседателот, Желјо Желев беше, не, тога е претседател. Ка почна да чита, ка почна да кажува, та нејниот татко бил бугарин, та бил војник у Бугарија, па не знам, она бугарка, та не е македонка, не знам што бил. Ама и ние не можеме да издржиме и се крнеме. Не можеме да чекаме да ја пуштат, да погребат. И он не може да издржи. Вика, не можам да слушам дека лажат. Как можат да излажат така, кога не е? Она си македонка и македонка си умре. За подобро да разбереме зошто токму Рупите ги одбрала Ванѓа за место од каде што ќе замине од овој, според неа, привремен свет, ќе се вратиме назад. Назад во историјата на Македонија. Поточно, во времето од после смртта на Александар Македонски. Сигурно се прашувате каква врска сето ова има со нашата приказна за последниот македонски пророк. Ова е Македонија. А Петрич, односно некогашната Петра, одсекогаш биле дел од древна Македонија. А древната македонска поговорка: за да ја поднесеш денешницата и да ја предвидиш иднината, запознај ја историјата, кажува повеќе од било кој учебник по историја. Ова се остатоци од некогашниот македонски град Хераклеја Синтика. Токму така, Хераклеја Синтика. Градот го содржал името Синтика според локалното племе Синти. Но секогаш напред постоела додавката Хераклеја. Исто како Хераклеја Линкестис, стар град кој што се наоѓа во близината на денешна Битола, но на другиот крај на Македонија. Зошто е тоа така? Зошто е тоа така? Затоа што и оваа Хераклеја, и онаа Хераклеја се градови создадени од македонските династии и се најсигурен доказ за градителските традиции на древните Македонци, кои себеси се сметале за потомци на Херакле. Па на своите градови им го додавале името на својот предок. Овој, можеби за нас и за времето случаен факт, сепак ја крие една од тајните. Зошто баба Ванѓа решила да ја напушти удобноста на домот свој во Петрич и во поодминати години да дојде тука, под падините на Кожух и во близината на местноста Рупите? Градот Хераклеја Синтика Касандар го подигнал како место каде што требало да живеат сопругата на кралот Александар, бактрийката Роксана и нејзиниот син, престолонаследникот Александар Четврти. Но Роксана и малиот Александар никогаш не дошле во Хераклеја Синтика за да живеат царски. Тие, според некои сознанија, после нивното убиство, меѓу чии нарачатели се споменува и името на Касандар, најверојатно во Хераклеја се донесени за да бидат царски погребани. Освен градот Хераклеја Синтика, Касандар го основал и градот Тесалоника, кој ние, современите, денешните Македонци, неправедно го нарекуваме Солун. Заборавајќи дека името градот го добил по жената на Касандар, поточно сестрата на Александар Македонски, која името го добила од нејзиниот татко Филип Втори Македонски, кој во чест на победата над тесалијците, својата ќерка ја нарекол Тесалоника или победничка над тесалијците. Колку силно и важно било тоа име на тој град за нас Македонците, зборува и фактот дека само кај Македонците, од сите други соседни народи, има обичај женските деца, дури и во 20-тиот век, да се крштеваат со името Солунка. И другото е со контактите со Александар Македонски. Ни кажа дека и Александар Македонски преку неа говорела и ја кажувала, најавувала дека, јас ја директно и прашав, што кажа Александар Македонски за Македонија? И она ми рече, вели, Македонија, Ванге, Македонија е била, е и ќе биде Македонија. Значи, сето тоа се десило пред да се деси, да се одвои Македонија, се осамостали, така да сите тие нешта се најавувале од тоа време. Македонците, за разлика од другите соседни народи, не го прифатиле римското владеење како свршен чин. Напротив, до доаѓањето на Персија на чело на државата, Македонците и Римјаните воделе уште две големи војни, но без исход. Работите ги решавале со привиден мир. Така, на Персеј не му останало ништо друго освен да започне нова војна. Со смртта на Филип, неговиот син Персеј се обидел да го врати македонското влијание на меѓународната сцена, особено во однос на влијанието на Рим. Персеј знаел дека Рим нема да се откаже од освојувањето на Македонија и дека тоа може да се спречи само со силна македонска армија. Затоа продолжил со подготовките за војна, започнати уште во времето на татко му. Тие подготовки не останале незабележани од непријателите на Македонија, а најмногу од Рим, кој управувал според принципот „раздели па владеј“. Имено братот на кралот Персеј, Деметриј, кој бил римски фаворит за македонскиот престол, се согласил на отстапки во корист на Рим. Персеј бил против тоа. И откако станало јасно дека Деметриј работи против интересите на Македонија, Персеј го повикал на чествување во градот Хераклеја Синтика, каде што за време на свечената вечера Деметриј бил отруен, а подоцна и задавен. За секој случај. Следниот ден, Персеј, токму во Хераклеја Синтика, ја соопштил веста за новата, трета македонско-римска војна. И така, Персеј си го отворил патот кон нова, трета македонско-римска војна. Војна која ќе заврши со трагичен мир за Македонија и Македонци. Со тоа започнува голготата на Македонците, која трае до ден денес. Како потврда на сето тоа е границата која се наоѓа на само дваесетина километри оттука. Граница воспоставена во времето на Рим. Граница која и тогаш, но и денес, Петрич, односно Хераклеја Синтика, ја оставиле во една, а соседната Струмица или Стримон во друга мерина. И еве не сосема блиску до крајот на ова наше патување низ историјата на Македонија. Патување кое Евангелија Сурчева ќе го изживее онака, како што го живееле нејзините предци во древноста. Евангелие. Во 1942 година од Струмица ќе дојде во Петрич, град кој во сѐ ја дели судбината на соседната Струмица. И така она се запознава со нејзинот сопруг, што е после Митко. На неј се кажува, у ствари, оти он ќе ѝ биде сопруг. Он доаѓа по некои лични работи, јас сега не ги повторувам тие работи. И она му кажува дека она треба да му биде жена на него. И така она заминува од тука, клава катанецот на куќичката, куќичката од леси, од кал. Нема што да земе од домаќинство ништо, едно ѓумче, едно котленце, едно спале си го нагрнува на врато што го сплетела сама, се качува Љуба сестра ѝ на колата и заминува за Петрич. Значи, тука е наведено книга на венчани, што се води во Струмица, околие Струмичка, област Скопска, епархија Струмичко-Драмска. Значи, тогашната црква се води под Струмичко-Драмска епархија. Под реден број 33 е заведено венчавањето на Ванѓа Пандева Тасева, односно Сурчева. Значи, тоа е баба Ванѓа, значи може и како Сурчева и како Тасева да се сретне. Место жителство на Ванѓа Сурчева во Струмица, место на раѓање во Струмица, околија Струмичка, епархија Струмичко-Драмска. Ден кога се венчани на 10 април 1942 година, потоа е наведена староста на Ванѓа, 30 години, тој е прв брак, значи запишана како мома, вероисповед источно православна. Понатаму, податоци за младоженецот. Димитар Г. Стојков, епархија Неворкопска, значи Петрич е бил во тоа време под Неворкопска епархија. Значи, склучуваат брак на 10 април 42 година. Димитар има 24 години, а додека Ванѓа има 30 години. Исто и на Димитар му е прв брак. Евангелија Сурчева од Струмица во Петрич доаѓа во виорот на Втората светска војна. Сопругот Димитар потекнува од селото Крнџалица, мало место во близина на Петрич. Иако нивниот брак официјално е склучен во Петричката епархија, тие сепак во книгата на венчаните се запишани во Струмица, според документи кои тие лично ги приложиле. Тоа упатува на можноста младиот брачен пар извесно време после бракот да живеел во Струмица. Тоа се времињата кога Бугарија води неизвесна војна, која ќе заврши со преврат во септември 1944. Но, најпосле, и двајцата го избираат Петрич за постојано ново место на живеење. Во 1953 година ќе ја добие и својата прва и последна лична карта издадена од бугарските официјални власти во 1953 година. Име: Ванѓа, фамилија: Гуштерова, народност: Македонка. И как таа мене, как колку пати сум природена на тој свет сега. Кажи на кој свет, колку пати сум природена, што е мајка ми, најпрвата мајка Фаронка. А после, после, после? Најпрвата треба да е Фаронка. Тој ден баш кога бевме и она рече: „Добро што дојдовте, имам некој нешто да ви кажам.“ Она сакаше некои нешта на неа што ќе се десат покрупни, поважни у однос на Македонија, сакаше да ни ги пренесе, да ни ги каже. Веројатно имала доверие у нас и веројатно гледала нешто у нас, зашто не ги кажува, ние не знаеме тоа зашто е така. Но не инсистиравме зашто тоа е така. Него слушавме внимателно, а за мене беше тоа многу пикантно, многу интересно, затоа што јас тие работи ме интересирале од секогаш. И ни кажува сега, јас синоќа бев кај, уствари беше Клеопатра кај мене. Нејзи дошло, нели, нејниот дух практично дошол. И вика, долго разговаравме со неа и јас кога слушнав дека бил, ја прашувам, прво што ја прашав: „Лело, како, на кој јазик зборате со Клеопатра?“ И она ми вика: „На македонски.“ „Е, како“, викам, „Клеопатра говори македонски?“ „Е“, вика, „ти тие работи не се така како што мислиш. На македонски се разговараме. Како и зашто, не е битно, на македонски разговараме.“ И сега Клеопатра и каже, е, ајде сега, викам, да ми кажеш што кажала и зашто дошла Клеопатра. Практично, она вика, дојде да ме покане мене. „Ванѓе, јас дојдов да ти кажам, да дојдеш во Лондон“, таа улица, кажува која е улица и кој број на улицата, да дојде, „јас сум таму, моето тело е таму, значи, саркофаго нејзин таму, дојди таму, имам многу работи кои треба да ти ги кажам.“ Што се однесуваат за Македонија. И Клеопатра нејзи кажала, она ја питала: „Зашто на мене ми го кажуваш?“ „На тебе ти го кажувам затоа што“, вика, „јас сум поврзана со тебе. Значи, јас сум поврзана со тебе, ти си, после мојата смрт, јас сум се преродила во тебе.“ Идува еден дух и вика: „Јас сум мајка ти.“ „Јас сум Варанга“, вика, „јас сум мајка ти. Јас имам две дещери и двата зелоф се, ојде в морето да бицам. Тебе те изгубих, сега те најдох.“ Викам: „Кажи нешто.“ „Што ќе кажам“, вика. „Нема да кажам. Ма ќе дојде ден“, вика, „ќе имаш едно здание и зем ќе горе, вечни времена за тебе.“ По смртта на Персеј, во 167-та година пред Христа, Македонија била распарчена, а нејзината аристократија уништена и прогонета. Но македонците и понатаму продолжиле да владеат со светот, но сега преку Средоземното море. Египет, најсилната држава на Медитеранот и Африка, била владеана од династијата на Птоломеидите. Династијата на Птоломеидите, која со Египет владеела речиси 300 години, во историјата на западната цивилизација ќе биде одбележана по нејзиниот прв и последен крал, основачот на династијата, генералот на војската на Александар, фараонот Птоломеј и последниот македонски владетел, кралицата фараонка Клеопатра. Кажи на Коце, колку пати сум преродена мајка ми, најпрвата мајка фараонка, а после, после, после. Вечна времена ќе говори, јас сум фараонка. Птоломеј Лагов бил еден од најдобрите и најверните генерали на Александар Македонски. Птоломеј е дел од дијадосите, кои по смртта на кралот воделе меѓусебни битки за превласт и владенија, ако не на целата, барем на одредени делови од огромната македонска империја. Во тие битки тој извојува победа и на управување го добива Египет. Тој бргу се консолидира, воспоставува мир на неговата територија и во 323-та година застанува на чело на египетската држава, прогласувајќи се за фараон. Така, Птоломеј Сотир, кој во себе нема ниту една друга капка крв освен македонската, и по татко му Лаг, и по мајка му Арсонија, ќе изгради династија која 300 години ќе владее со Египет и со тој дел од светот. Таа, во историјата позната како Македонска египетска династија, својата моќ и сила ја темели единствено и само на принципите на владеење во строго затворен и семеен круг. Имено сите останати 12 фараони, кои исто така го носат името Птоломеј и ќе дојдат по него, се браќа, сестри и братучеди, кои за да ја заштитат династијата од туѓа, немакедонска крв, најчесто стапувале во брак помеѓу себе. Последниот од династијата Птоломееви, фараонката Клеопатра, ќе дозволи во семејството да влезе друг, немакедонец. И тоа ќе биде крај на македонската египетска држава. Клеопатра ќе се впушти во блиски односи со Јулиј Цезар и Марк Антониј, кои во западната историја и литература се прикажани како романтични херои, а во суштина ќе ја урнисаат и династијата и државата. Но кралицата, фараонка Клеопатра, бил голем и моќен владетел, кој несомнено поседувал и световна, но и божествена, па дури некои велат и магиска сила и моќ. Таа нејзина, необјаснета и докрај неразбрана способност, повеќе од два милениума од нејзината смрт не престанува да го интригира светот. Клеопатра умира на 12 август во 30-та година од новата ера, зад себе оставајќи три брака и четири познати и признати деца. Кажи на Коце, колку пати сум природена жена, мајка ми, најпрвата мајка фараонка. А после, после, после? Вечно времена ќе говоре, јас сум фараонка. А постои ли Господ? Да. А ти си го видела Господ? Господ не може да се виде. Он е една бабачка топка, од огин. Огнова топка. Не можеш да га видиш, не се скива. Оти свет е светлина, силна светлина шо ослепува. Ништо не се гледа. Ако некој ти каже оти го видел Господ, тоа не е верно. Не. Ако се земе еден човечки живот, ние што сме сега?